Утринава, околу 7 часот во СВР Тетово, е пријавено дека на магистралниот пат Гостивар-Кичево, во непосредна близина на каменоломите, се случила сообраќајна несреќа во која учествувале две патнички моторни возила. Ауди со странски регистарски ознаки, управувано 42-годишниот ЕЗ од Кичево, и Шкода со скопски ознаки, управуван од 48-годишниот ШН од Тетовско Камењане. Во несреќата од здобиените повреди, двајцата возачи починале на лице место, а смрт констатирале лекари од гостиварската итна помош. Јавен обвинетил екипа од гостиварското одделение за внатрешни работи извршиле увид на местото.